Псалм 71 според православниот превод, а Псалм 72 според останатите преводи. Боже, дај му го на царот својот праведен суд и на царевиот син својата праведност, за да им суди со праведност на твоите луѓе и на сиромасите твои со праведен суд. Горите, нека им донесат мир на луѓето и ритчињата праведност. Нека ги брани бедните меѓу луѓето, нека ги спаси синовите на сиромасите, а угнетувачот нека го понизи. Нека живее додека постои сонцето и месечината, од род во род. Нека биде како дожд на ливада, како капки што наросуваат земја. Во негово време нека се зацари правда и нека има изобилен мир сѐ додека не ја снема месечината. И нека владее од море до море и од реката до краиштата на земјата. Пред него нека паднат на колена жителите на пустината и непријателите негови нека ја лижат прашината. Царевите на Тарсис и островјаните дарови нека му принесуваат, и царевите на Сава и од Сева дарови нека му донесуваат. И нека му се поклонуваат сите цареви, нека му служат сите народи, зашто тој избави беден кога вика и сиромав и беспомошен. Ќе го поштеди бедниот и сиромавиот и ќе го спаси животот на сиромасите. Од угнетување и насилства ќе ги избави душите нивни, бидејќи е скапоцена нивната крв пред очите негови. Нека поживее, па ќе му даваат арабиско злато и нека му се молат непрестајно, секој ден нека го благословуваат. Нека има на земјата жито во изобилство, до врвовите на горите. Плодот негов ќе се издига над Ливан, а во градовите луѓето нека се размножуваат како тревата по земјата. Неговото име нека биде вечно, нека му трае славата сѐ додека постои сонцето. И во него нека бидат благословени сите земни племиња, а и сите народи нека го сметаат за блажен. Нека е благословен Господ Бог, Бог Израилев, кој единствен прави чуда. И нека е благословено неговото славно име довека и со славата негова нека се исполни целата земја. Амин и амин.